Во денешната емисија госпоѓата Нада Пресилска ќе ни ја каже рецептата на денот, специјално за вас, лиснато тесто. Рецепта може би повеќе од 30 години. Стара, да. Кој што? Да. Сте ја пренесувале од генерација на генерација. Да. Сега за лиснатото тесто ни треба 1 килограм брашно, 2 квасеци свежи, предходно зафатени со шеќер и малце брашно. Одма после се додава една минерална вода. Колку е тоа? 2 децилитри? Толку вода. Вода? 2 децилитри јогурт и 150 мили масло за јадење. И после 2 свежи јајца, цели. Во тестото. 2 јајца во тесто. Во тестото. Добро. Тоа се и тоа е во тестото. Така. Откако ќе го направиме тестото, се подготвуваме за филовите. Да. Што се ни е потребно? Тоа е селско-могилско. Селско-могилско. Могилско, припреметено со кромит. Една главица кромит. Предходно се препржува. Мес, колку месо имаме? Па тука има 600 до 700 грама месо. Какво месо? Свинско. Свинско, ситно насечкано, со кромит испржено. Гледам, има и маслинки. Има маслинки, суви пиперки две и има млеко. Кисело домашно, овчо кисело млеко. Да. И зачини, кои зачини ги ставивте во филот? Зачини, има вегета, црн пипер, сол и малце вино. Сето тоа убаво да се испржи. Убаво да се испржи. Така. Следниот филм. Околу 60 на минути треба. Следниот филм. Следниот филм има сирење, 500 грама сирење. Со едно јајце, ќе се измеша. Добро. Тоа треба за во така. И имаме сусам. И сусам, тоа за одозгора, за посипување. Да, имаме. Други зачини, ова тоа е оригано, сол по потреба, и кетчап. Кетчап, ова е домашен кетчап. Домашен направен, кетчап. Обработен убаво. Да. А не спомнавме за маргаринот или кравјо масло. Да, маргарино. Колку е потребно? Една коцка, 250 грама. Е, добро. Тоа е. Сега да го проследиме начинот на подготовка на ова интересно лиснато тесто. Да. Сега веќе квасецот е потфатен и му додаваме уште една лажица сол. И сега си додаваме масло. Од водата си оставаме малце да не. Така. Тоа е добро да го кажете. Да. За помладите да знаат. За помладите. Секогаш е резерва, значи не комплетно. Резерва, да. Затоа што не знаеме колку ќе впие брашно. Да. Од моментот кога ќе почнеш да правиш замесот за тестото, да го формираш, до фазата на готов производ, испечен, колку време е потребно? Со се киснење, со се се да биде околу 2 часа. 2 часа. Да биде се во ред, да не се брза. Ќе го ставиме малце 5 минути да си одстои така. Да одмори и после тестото. Продолжуваме, да. Добре. Уште малку го размесуваме. Уште малку малце да го размесиме. И сега го делиме на 4 еднакви дела. Секоја четвртина, уште на 6 дела. Сега почнуваме. Добре. Така, прво сечиме на средината и после си вадиме уште 3 од едната и 3 од другата страна. И сега овие сите треба да се сосукало. Да се расукаат, да расука во големина на? Во големина на 10 сантиметри. И се премачкува. Секое со маргарин од двете страни, последната
само од едната страна. Не мора толку да се тркалезни, да. За понабрзо. Важно да е коричка. Да е коричка. Да се раз. 2 мм, така, до 3, да има дебелина. Треба маргаринот предходно да е на топло, на собна температура, на собна температура за да може да се мачка побрзо. Нада ги спојувате после од како ќе ги премачкате сите во една кора или како оди? А по 6. Значи две кори добиваме. Две кори од ова. А од целото 4. Така, до петтото. Значи, повторно ја зимате кората и ја завртувате со маргаринот кон внатрешноста. Значи, и последната ја мачкате. Да. Последната нема мачкање, ќе се стави од озгора. И уди, вака подготвено. Да ги покрие другите? Уди во длабоко 10 минути до 15, дур да се стигна така. Постапката се повторува идентично како и со претходните 6 корички, така и со овие 6 корички. Да ја проследиме и следната постапка. Сега земаме едното. Пак си попрскуваме да не ни се залепи. И развлекуваме кора. Четвртаста кора, поради ќе правиме риба. Форма. Оставаме тука 8 сантими место. Ги засекуваме. Спрзено со кромите, со сите зачини и кисело млеко овчо, цедено. Ставаме долната страна. Главата на рибата. Главата на рибата. И после си плетиме. Многу интересно. Ќе печете во загреана редна на? На загреана, на 250 да се загреј. И штом се пикни да се печи, се намалува температурата на 200 и се печи негде 15 до 20 минути. Сега ја премачкуваме со цело јајце и билка и жолчка. Малку се премачкува со маргарин плехот. Сега развлекуваме тркалезна кора.
кората да биде 2 мм. Тенка. До 3 тенка толку. Сега сечиме. 4. На 4. После уште напоеднаш сите и потоа уште напоеднаш. И сега ставаме филот. По горниот дел, значи. Да. По широкиот дел. Широкиот. По едно кафено лажиче. Се развлекуваме. Е тој процес, објаснете го, значи прво се развлекува, па се подвиткува. Да, се подвиткува, и потоа за да не излегва филот. Потоа со самата рака само си го затегнуваш. Вака да дојде многу виткано. Кифлето да не е само на еднаш, на многу да биде виткано. Сега му ставаме само кетчуп. Како пица? Како пица. Ова за децата? За децата, тие ужива на пица. Сега му ставаме малце ориган. И повторно на ист начин ги завиткуваме. И виткаме. Значи, од двете кори, еден плехот шпорет, да. Доволно место. Да, два плеха и од четирите кори. Чем во могила се богато, богат е крајот, во срцето на Пелагонија. Богати се трпезите, па дури и лиснатото тесто не поминува без месо овде. Ау, какво е меко, само да знаете. Охо, душичка. Без месо нема. Ајде и вие да си земете. И јас така ќе се скршам. Тој само си се... Надо одјави емисијата, јас ќе јадам главата на рибата. Јас требаше опашката да ја сечам. Нешто многу убаво. Ви препорачувам да направите ова риба и ова лиснато тесто. Вкусот е неповторлив. Наполнете со мевце. Да сме здрави и живи. И среќен роденден, а и тортата да ја пробам. И пак да се видиме. Вишни черешња. Се гледаме во следната емисија.